Ново утро, како што веќе и напоменав, кажав, сите вие кои сте се соочиле со таков здравствен проблем или пак може би имате некои симптоми, сега подетално ќе дознаеме за хернијата. А наш гостин е доцент доктор Александар Митевски, обшти абдоминален хирург од Ремедика. Добро ви утро и добро не дојдовте. Добро утро и добро ви најдов. Поздрав до сите гледачи на телевизијата. Поздрав, се разбира. Е, сега, како го започнувате вие денот како доктор? Утрото? Па, обично утрото. Консумираме ли кафе? Секогаш. Обично, кога отидеме на работа, денот ни започнува с утринска визита, пошто пиеме по една шолја кафе колегите и се договараме и го започнуваме денот. Значи, кафето не избежно. Да, да. И дали е здраво да го пиеме? Па, секако, во умерени дози е дозволиво. Секогаш кога ќе земете преголеми количини, кафето има кофеин, кој што нели предизвикува други нуспојави, кои што можат и негативно да влијаат на здравјето. Но се што е умерено, се што е умерено во принцип е дозволено. Така. Ова утро рековме дека ќе говориме за хернијата. Па и јас кога слушнав хернија од вас, во моментот не знаев за што точно се работи, а вие рековте народски, тоа е кило или брух. Да. Е, сега, веднаш за почеток да слушнеме и да дознаеме нешто повеќе за хернијата или пак едноставно, што е хернија? Значи, кога зборуваме за хернија, на сите умотни оди на хернији на абдоминалниот зид, бидејќи најголем процент од хернијите се јавуваат на самиот зид на стомакот и возможно е лесно да ги видите или да ги препознаете, да кажам. Меѓутоа, хернија може да се јави и на други места и во принцип хернија представува дефект во зидот на некој орган или ткиво низ кој што излегува неговата содржина. Е, сега, ако зборуваме за самиот стомак, всушност представува дали вроден или стекнат дефект на самиот зид на стомакот низ кој што излегува содржината од стомакот. Надворешно може да ја препознаете, најчесто се препознава многу едноставно, како некоја отеклина која што деформира изгледот на самиот зид. Меѓутоа, се случува да имаме и ретки форми на хернии кои што влегуваат во самиот зид или се во внатрешност на стомакот и потешко се препознаваат, така речеме, на прв поглед. А кои се причините поради настанувањето? Еве конкретно, значи сега говориме за килото или брух, како и да е. Кои се причините за настанување? Па вака сега има два, во принцип поделбата медицинска е на стекнати и на вродени. Вродените, значи има и вродени? Да. Кога зборуваме за вродените, станува збор за вроден дефект на самиот зид. Најчесто тоа се дефекти на зидот кои што се некои анатомски, да речам, или природно ослабени делови на зидот. Еве, например, папочната кила кај бебиња е многу честа и тоа е резултат на несоодветно зараснување на делот на папокот по отпадјањето или ингвиналната хернија или препонската кила кај народот, која што често исто така се јавува кај новораденчиња и мали деца, бидејќи во самиот интра утерин развој доаѓа до спуштање на содржината, односно на тестисот, најчесто кај машките во скротумот, и представува еден слаб дел од зидот на стомакот кој што доколку не зарасне за време на интраутериниот развој кај мајката, ќе се појави како вродена кила. И што правиме тогаш? Каков е начинот на лекување за вродените конкретно? Потребна е консултација со детски хирург најчесто, кој што би ве советувал, доколку е мала хернијата и доколку не прави проблеми, не се вклештува често, да се почека одредено време, најчесто една до две години, бидејќи може и да се случи зараснување на тој канал. Меѓутоа, доколку е голема, има и често излегува хернијата, тогаш не станува збор за некој отвор кој што би се затворил, да речеме, во првите година-две, тогаш се оди директно на интервенција, односно на оперативно лекување. Меѓутоа, резултатите се лекување, се лечи се до тоа, така со оперативниот зафат и последици дали има? Па, обично, ако ги оставите хернијите и прават проблеми, тогаш би имале последици, доколку се лекуваат, се анулираат самите последици. Што значи дека треба многу веднаш да се интервенира? Па треба да се консултира детски хирург кој што би направил проценка дали представува ризик да го оставите детето со таква хернија и да го наблюдувате или може директно да се оди на интервенција. Добро, тоа значи говоревме сега за вродениот. Меѓутоа, што правиме сега со овие? Е, сега кога зборуваме за стекнатите, и постојат повеќе причини. Најсега
По-современните текови кажуваат дека всушност станува збор за некоја слабост на сврзното ткиво, бидејќи сврзното ткиво не е структура која што не е динамична, таа во текот на животот се менува. И кај одреден број на луѓе забележано е дека имаат послабо колагено ткиво кое што овозможува... Дали тоа во последно време е така или... Па, истражувањата покажува дека кај добар дел од пациентите кои што имаат хернија имаат многу послабо колагено ткиво. Е сега, дали е, кај дел од пациентите најверојатно вродено, меѓутоа кај дел од пациентите таа слабост е предизвикана и од начинот на живот. Например, само пушењето. Значи има врска начинот на живот, сепак тоа значи, да го напоменеме. Да, пушењето е еден од факторите кои што влијае многу на стварањето на здраво сврзно ткиво, односно доколку пушите, самото користење на цигари го намалува квалитетот на сврзното ткиво во целиот организам и самото тоа намалување на квалитетот на сврзното ткиво е намалува неговата еластичност и со тоа се овозможува поголем процент на појава на хернии. Значи тука пушењето го ставаме во па еден од факторите, спомнав бидејќи е еден од најчестите, постојат повеќе фактори, на пример ако имате белодробно заболување кое што ја оптеретува абдоминалната мускулатура со постојано кашлење, односно го зголемува интраабдоминалниот притисок, може да доведе до појава на хернија. Понатаму за време нека на бременост. Нека внимаваат слушачите и веде напад до нив. Тоа е една, па пушењето генерално е не причина за многу други здравствени проблеми, така ли? Проблеми. Еве сега е уште еден здравствен проблем кој што е поврзан со тоа. Понатаму бременост е еден од ризик факторите, бидејќи растегањето на самиот стомачен ѕид доаѓа до олабавување на тие структури на стомачниот ѕид и многу често после бременост се појавуваат хернии на средината, на средната линија на стомакот, епигастрична, умбиликална или една друга појава која што не е вистинска хернија, се нарекува диастаза на ректалните мускули, односно доведува до расширување на просторот помеѓу правите абдоминални мускули, кој што изгледа малце овака естетски полошо и представува функционален проблем доколку станува збор за пошироко, да речеме, поширока диастаза, која што веќе представува и проблем во станување, легнување, се појавуваат болки во задниот дел на грбот, бидејќи самиот стомачен ѕид не е само стомачен ѕид, туку има и своја функција во одржувањето на исправената положба, статиката на грбот. Меѓутоа постојат и повеќе начини, кога веќе постојат повеќе начини на заболување од хернијата, постојат сигурно и повеќе начини на лекување. Така да, кои се начините на лекување, еве говоревме за бременните? Зависи, да. Зависи од самиот тип на промени. Е, сега, ако зборуваме за диастазата, тоа е еден од проблемите кои што првично се обидуваме да го решиме со физички вежби и со зголемување на масата на мускулите на стомачниот ѕид и нивно затегнување, со што функционално би се подобрил тој ефект. Значи, сепак физичкиот напор тоа е треба да се... Физичките вежби, зборувам, да. Така. Меѓутоа, доколку не дојде до подобрување, тогаш секогаш треба да се оди кон оперативно лекување. Во принцип, сите хернии се лекуваат сега, да, тоа беше моето следно прашање. Дали сите хернии треба оперативно да се оперативен зафат да се примени? Значи, хернијите не постои друг начин на лекување на хернијите. Е, сега, во народот важи едно правило, вика, не мора да ја лекувам, доколку не ми прави проблеми. Има еден дел од, да речеме, машки ингвинални хернии, односно препонски кили, кои што може да ги следите одреден период и е дозволено следење доколку нема изразени симптоми и не представува ризик за вклештување. Ти остануваат или се повлекуваат со лекувањето? Со лекувањето се зборуваме за следење, не за лекување. Значи, во таа група на херни спаѓаат херни кои што не прават проблеми и се малечки. Меѓутоа, тоа следење не оди до бесконечност, бидејќи обично хернијата, доколку почнува да расте, дава симптоми, тогаш треба да се лекува, а кај најголем дел од пациентите доведува и до симптоми со тек на времето, бидејќи хернијата не е статична, туку со тек на време, како што се зголемува возраста, доколку имате зголемена физичка активност, а веќе имате хернија, тогаш и таа самата се зголемува. Постојат исто така и истражување, кога веќе споменавте на која годишна возраст најмногу се појавува хернијата? Има или? Има два пика, да речеме, кога се појавува. Тоа е во детската возраст, се вели дека на 2 месеца и после 40-та година од животот. Значи да внимаваме после 40-та година? Па, колку и да внимавате... Мажите или жените повеќе се...
колку и да внимавате, обично хернијата независно од тоа дали ќе внимавате или не, меѓутоа доколку ги намалите ризик факторите, да речеме, еве пушењето кој што е наједноставен да го тргнете од својот животен стил, мислам дека може да се намали тој процент. Понатаму во однос на тоа дали мажите или жените, зависи од типот на херни. Меѓутоа, почеста популација која што е зафатена со херни, посебно со ингвинални или препонски, која што е најчеста хернија во човечкото тело, е се мажите и негде 9-1% на зафатеност. Сепак, значи, кај мажите повеќе. Да. Е, сега, тука би сакала да знам, сигурно, ја, како јас, така и гледачите, кои се симптомите први кои се забележуваат кај хернијата? Значи, симптомите кај хернијата обично не се драматични, така да пациентите најчесто ќе дојдат кога ќе забележат некоја отеклина. Меѓутоа, доколку ги подпрашате поубаво, ќе забележите дека дел од нив ќе ви кажат дека имаат некое чувство на влечење, чувство на печење, непријатност, дискомфорт, некои објаснуваат, кои што во најголем дел од нас не би ни реагирале доколку го чувствувате и не би го сватиле како симптом. А понатаму, кога ќе се појави отеклина, веќе станува збор за јасна појава на хернија. И оперативниот зафат мора да е, така? Па, веќе кога ги има тие симптоми и кога расте, неминовно е да направите оперативен зафат. Има ли последици? Може ли да има последици по здравјето понатака, после оперативниот зафат, или? Па секоја интервенција си носи свои ризици. Меѓутоа, хернијата представува една од најчестите операции кои што се прават во обштата и абдоминалната хирургија, така да не е проблем да се изведе интервенцијата. Самите постоперативни, да речам, компликации кои би се јавиле се многу помал процент отколку компликациите кои би се јавиле ако ја оставите хернијата. Еден од најголемите ризици за секоја хернија е да се вклешти некој од органите кои што влегуваат во самата содржина на килното кесе и понатаму тоа би следувало со итна интервенција и со во некои одредени случаи отстранување или ресекција на дел од органите кои што ги зафат, кои што влегле во хернијата и се вклештила. И кај дечињата исто така со оперативен зафат? И кај дечињата, да. И како е после со дечињата понатаму? Па, функционираат хернијата, нормално? Луѓето обично прашуваат дали после тоа функционираат. Значи, хернијата се поправа за да можете да имате нормален функционален живот. Една од популациите, например, вака кога зборуваме со општата популација, им кажуваме дека спортистите често се оперираат од хернија и продолжуваат да функционираат. Нели? Од кои причини најмногу? Од сите тие причини. Слабост на ткиво има еден посебен дел на спортска хернија, која што се јавува како резултат на лезија или повреда на ткивото од преголем физички напор. Значи, такво нешто има, да. Е, сега, за дечињата мене многу ме интересира, затоа што стравот е малку поголем кај нив, кога треба, кога оперативен зафат да се има и кај мајките и така натака. Меѓутоа, еве, кои се симптомите доколку детето не ни каже никакви знаци? Па, кои обично се симптомите? Се забележува отеклина, која значи, што излегува при плачење, при бањење, најчесто кога е олабавено детето, која што е... Сега ќе зборувам најчесто за ингвинална препонска кила, која што се јавува во ингвиналниот дел и од кај поголем дел од децата дури ќе се јави отекување и на самиот скротум или на тестикуларното кесе. Но доколку такво нешто еве забележат мајките, да не е многу паника некоја се. Па треба да се обратат веднаш до детски да обратат, хирург, така. Кој што би им дал соодветен совет за како понатаму да го третираат. Е, сега ме интересира, кога сме кај брух, кило, еве во народот, кај народот, нели почесто е да не дигаме тешко. Дали тоа има врска и како ќе ни го објасните овој момент? Вака сега, веќе кога имате хернија, паметно е да не кревате тешко и да не се изложувате на физичка активност. Но дали тоа може да настане и слично? Секако дека влијае, меѓутоа мора да имате предиспозиција, односно слабост на ткивото. Доколку значи, немате, тоа е причината најголема. Доколку немате, нема да добиете. Не добиваат сите спортисти кои што се изложени на екстремен физички напор хернија, туку само дел од популацијата која што најверојатно има некоја слабост на ткивото. Тоа е вродено веќе. Па, во добар дел вродено, да. Добро. Она што можеби не кажавме што треба да се превземе хирурските зафати и така натаму. Кажавме дека сите оние кои се соочиле со такви здравствени проблеми, може би имале понекогаш некакви компликации после оперативниот зафат. Што правиме со оние кои ете подоцна се јавиле, за да биде ова еден апел дека треба да се превземат? А вака, нема подоцна или порано, у суштина кога се појави проблемот, треба да се јават барем на една консултација за
како понатаму да се однесуваат во животот. Да делуваат, така. Има еден дел од популацијата кој што заради другите болести, да речеме возрастни пациенти кои што имаат коморбидитети или други болести кои што не дозволуваат да се оперираат, ке ни се препорачува да се носи појас за хернија, меѓутоа тоа е само кај популацијата кај кое што не е дозволиво да ги оперираме заради некој. Како тие живеат со Па секако дека потешко, меѓутоа рачунете дека тоа е популација која што и онака нема некоја физичка активност, така да добро добро се, да речеме, третираат со носење на тој појас. Меѓутоа, кај целата млада популација, паметно е да се направи оперативен зафат, бидејќи потоа може да продолжи со нормалните физички активности. Бидејќи самата кила, една од белите со самата кила, да кажам така, е тоа што ве ограничува во секојдневните физички активности заради тој дискомфорт и секогаш кога ќе направите физички напор, излегувањето на хернијата ви оневозможува да продолжите со активноста или во одреден степен ве ограничува. Јас мислам дека опфативме се што се однесува за хернијата, но вие повеќе знаете, се разбира. Она што јас како водител, како вовет еден, тоа се оние прашања. Меѓутоа, доколку нешто треба да надополниме, е важно да се однесува за хернијата, па, слободно повелете. Па добро, спомнавме дека над 40-та година се. Ова е еден од ризик факторите кои што не ги дообјаснивме, тоа дека самата возраст и слабењето на ткивото после 40-та година заради падот на хормоните пред кај машките, тестостеронот, естрогените, кај жените, доведува до одредена слабост на ткивото, која што е природна и физиолошка, да речам, во текот на старењето. Самата таа слабост не е некоја слабост која што може да ја превенирате, туку тоа доаѓа со самата физиологија на човечкото тело и доведува постепено до олабавување на сите ткива и намалување на еластицитетот, а со тоа и зголемен нели процент на појава на хернија. Значи, и тоа е причината за тој пик после 40-та година. И сега многу луѓе прашуваат дали ќе треба да се оперираат доколку имаат хернија. И понатаму би можеле нормално да функционираат. Треба да сватат пациентите пред се, ние им објаснуваме дека после секоја интервенција постои разлика во ткивото кое што ќе го имате после интервенцијата и на здравата страна, да речам. Значи, секојаш ќе остане некое чувство дека нешто таму е работено на таа страна. Меѓутоа, во однос на секојдневните активности, физичката активност, скревање на товар, интервенцијата се прави со цел за да може сето тоа да го правите и да се вратите во нормален. Во текот на нормалниот живот. Ви благодарам што бевте дел од Македонија денес, доктор Одре Медика. Сигурно дека имате пациенти во моментов кои треба да ги посетите. Па да. Да, така. Меѓутоа, ќе ви искористам еве во последно време што е она што во овој период пациенти има најмногу заболувања. Па, покрај хернијата. Претежно заболување на жолчно кесе, многу голем процент има, се поголем процент за жал на заболување на дебелото црево, на градите и така. Меѓутоа, доколку навреме се обратиме, па, мислам дека може секогаш да се превентивните прегледи кај дел од пациентите можат и за некои болести се прават скрининг прегледи кои што се превентивни, кај кои што пациентите во многу рана фаза можат да ја откријат болеста и одреден дел на популацијата да поминат со полесна интервенција, не вистински оперативен зафат. Понатаму, секоја појава на сомнителни симптоми треба да се направи една консултација со лекар, бидејќи лекарите не се само за кога ќе се појави вистински проблем, туку и кога нешто се сомневате, потребно е да направите една консултација која што би била кратка, едноставна и за пациентот и за докторот и би можела да превенира секако нели појава на посериозни проблеми. Ви благодарам, ви посакувам убав ден, успех во вашата работа, па се гледаме повторно на некоја друга тема. Благодарам и на жолчното кесе и со тоа се соочуваат повеќе, нели? Секако. Па ќе ни биде следна тема. Да. Благодарам уште еднаш. Ете, почитувани, имавте можност да го слушнете разговорот на оваа тема за хернијата, повеќе нешто дознавте од нашиот гостин.